Уставните измени, европскиот скрининг, кризата и економијата за владата се приоритетни, наспроти условувањата од некои албански партии и барањето на ВМРО-ДПМНЕ за предвремени парламентарни избори, изјави денеска во Делчево премиерот Димитар Ковачевски. Сите ресурси на државата и сите капацитети во собранието, во владата, меѓутоа и надвор од нив, академијата, невладините организации и така натаму, сите треба да бидеме фокусирани и енергијата да биде насочена кон што побрзо завршување на скрининг фазата и кон справување што подобро со енергетската и економската криза во интерес на граѓаните. Така да во овој момент изборите апсолутно не се приоритет. На прашањето дали и до кога владата ќе има можност да им излегува во пресрет за помош на компаниите, синдикатите и граѓаните, Ковачевски со следниот став. Сите мерки кои што се во надлежност на владата и кои што се во согласност со капацитетите кои што ги имаме како држава, ги преземаме, преземавме и ќе ги преземаме во иднина за сите најранливи категории на граѓани, за сите компании во индустријата со цел да ја задржиме нивната ликвидност и особено за најсуштинските индустрии кои не снабдуваат со основни прехрамбени производи, затоа што кажав, храна и струја за сите во државата мора да има и никој нема да биде оставен сам.